Ja sam Međika Kristijan. Danas je pravime zajedno što? Magioničarski trikovi. Da li vi je sakate da bidete magioničari? Da! Ne me slušam? Da! Što već rad? Kojke me prašam da li sakate da pravite magioničarski trikovi, treba najmosto da viktete? Da! Pa moram da? Da! Znači ovaka? Da! Ajde, to je pitao? Da! Dobro. Ovo već poprobam. Od svega, dami i gospoda, da li sakate da gledate magioničarski trikovi? Da! Super, odlično. A čo pili švar na kapregadit međi Kristijan? Švar mađi, švar priča. Ajde, čo pili? Drugari, no nema samo jaz da ti pravam trikovite, drugo ke mi pomaga, ke mi asistira moja ta asistentka. Ajde, resite na plus. Samira, biće sam. Un dotim di moj Kristijanit por mađi. Ќе ви го покажа мојата асистентка. Ја ни пацулите куче. Шофим чека да отбоја. Е, сега, ќе ви помогне нашата другарка, како се викаш? Марија, аплоз за Марија. Наставим ни се. Поклони се. Одлично! Дами и господа, сите гледате внимателно овака. Шалипчето, поставиме овде, изкружи го прста, стави го овде, цък! Дувни. Ајде сега сите ставете ги рацете во джебовите. Проверете каде се наоѓа шамикчето. Ајде барете. Отлича патиката. Ей, на место. Ќе провериме што има во оваа патика. Да видиме. Кажете абракадабра. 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 Дали сакате уште? Дами и господа, да видиме кој ќе ни помогне сега. Марија, повери Марија. Да видиме сега.
magije te naprave Mario. O, Mario, preko prozor, preko prozor. Apo za Mario! Zajedno sa Marijom kada pravi nova naša magija. Što? Bravo. Što? Bravo! Pa Mario, ti te molim, spušti ja rakne tam dok. Твоята ръка овде, затвори ръка, ти спружи я напред. Кажи я, ръка добра. Добре. Отлично. Другари. Невидливо е. Сега ова невидливо топче ги го фърлам горе, лака. Leta, gledajte ho kako leta. Uri raka tam. Se ga drugari. Ova tam. Ovo je bez letomčine, tako? Ne ima gdje mi čam dere ovom. Пружи ги ръцата лака. Овие две топчи ние ги ставим овде. Ова топче ги го ставам към мене в джеб. Ова топче ги го държа в ръката. Колко топче ни имам овде? Пружи ги ръцата една до друга. Лака. Имаме три топче. Видете сега. Едно топче ги ставам в моят джеб. Hikmet'e.
tik të shumë atë. Jo, po të shumë në abë. Po të shumë në abë. Po të shumë Наша магиевичарка, сова волшебно стапче ке направи абра-карабра. Черево-черева, кокос-покос, препак, пачус. А направи, да, да. Така слика. Да стенявате. Хм. Дами и господа, сега. Хм. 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 Дами и господа, нашата магионичарка ќе направи сега абракадабра со ова стапче. Ќе направиме три кругова. Еден, два, три. Ќе кажете абракадабра. Абракадабра! Ајде, еден, два, три. Абракадабра! Ми го претворите стапчето во цвеќе? Да! И како ќе правиме сега абракадабра со ова цвеќе? Сакаш да го мирисаш цвеќето? Да, ми го спорам. И ти дадам друго магично стапче, само немојте да го претворите во цвеќе, ме молам, зашто треба да направиме магија, така? Да! Да! Абракадабра! Повелем? И направиме три круга со ова стапче. Еден, два, три! Направиме три круга, само биди внимателна. Еден, тенџерето, овака, цика, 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 овелем? Како беше ова меше? Цика, цика, цика!
Te ovako, Isma, ti daj se na što možeš! Kaži mi, aciri, maciri, buh, hokus, pokus, preparam. Тебе бошки играют танго!
се игра там. Ай, избегам. А, брим, дава! Стой! Ха-ха-ха, еве ги. Ставим овде. Духем. Старам. Е, сега, кажете ми вие. Ако, овде имаме 3 точки, позади 6 точки. Колко вкупно точки имам на оваа карта? 9! Колко? 9! Колко са 6 плюс 3? 9! Точно, много. Волшебната математика е много повеќе. Аплоз за нашиот математикар! Какво што можете? Сега сите вие треба да ги затворите очите. Затворете ги очите. Вилни се. И замислете се. Никога да прочим. Затворете ги очите и замислете едно мало сладко животинче. Нам да ни пар да ни кажу. Нека чувајте што сте замислили. Мрашно ми ги кажу. Туку. Само замислете го тоа малечко сладко животинче како се игра пред вас. Дали го гледате сите? Да. Го гледате? Да. Се. Со рацете. Патете ги животинчињата цк. Отворете ги очите. Да. Дали ги патите животинчињата? Да. Е, сега треба животинчињата да ги извадите од вашите глави вака. Пуштате ги. Бакнете ги. Скокотнете ги. Бакнете ги. Shut up!